много ладно, користи амбалата пръскалка. Сигурен ли си дека ке се снайдеш, Калимеро? Мислам да, Присила. Прво му става малку вода со пипетата, само неколку капки, а потоа ако стане претопло ја користам прскалката и... Аха. О, да. И ако стане многу, многу, многу супер топло, го прскам од време на време за да се олади. Да, свати, Калимеро. Тоа е многу екзотично растение кое ми го даде татко ми. Но знам дека тебе можам да ти верувам, Калимеро. Погледни, Калимеро. Погоди кој ги доби последните три билети за новиот филм на Рик. Ха, да одиме. Ова е Гертруда. Малата билка на Присила. Треба да ја чувам додека Присила е кај тетка ѝ. Нема да ја земеш во кино со тебе, нели? Всушност, не е толку голема, ама ќе можеш да гледаш преку неа. Калимеро, запомни, прво пипетата, потоа Оладија со... Рик во Амазон, нема шанси да го пропуштиме. Зарем татко ти не те чека? О, да, во право си. Валериано, подобро да одам. Чао, дечки. Грижи се добро за неа, важи? Се разбира, Присила. Ке те испратам, а потоа внимателно ќе полем билката како што ти ветив. Подобро да побрзаме, инаку Рик ќе тргне во Амазонија без нас. Ајде! Благодарам, Калимеро. Многу ми значи што знам дека Гертруда е во твои раце. За ништо немој да се грижиш, Присила. Добро ќе се грижам за неа како да е моја. Мислам, знаеш, како да е твоја. Се гледаме, Калимеро. О, готово. Гертруда е сгрижена. Ние се средивме, ја полејавме. А сето тоа благодарение на нашиот мега автоматски систем за наводнување. А сега одиме на Рик во Амазон. Но што е со пипетата? Таа пипета ќе те излуди, Калимеро. Остави и простор на Гертруда. Погледни, срекна е како школка. Гледаш? Ајде, време е за кино. Но... Лара, колку добар филм, е! Анаконда ти е за топашката, време е за сецкање! Како голема зелена краставица! О, ле-ле-ле-ле-ле-ле! Гертруда! Целост не поплавена! А, погледни го ти ова! А ти се плашиш дека нема да добие вода, ха? Окей, може ми малку претеравме, извини. Зошто ве послушав? Не разбирам, требаше да... Јас сум тој што требаше да се грижи за неа. Кутрата Гертруда, Присила ми веруваше, а погледни сега што се случи. Таа ја сака оваа билка. Ова не е фер. О, знам. Мајка ми ќе исуши на сонце, ќе ја ставам на трупецот и ќе биде многу подобра. Ајде, време е за ужина! Полошо од колку што беше. Е, да, малку е исушена. Мораме да најдеме решение. Брзо, воденицата. Овој килим вопшто не е лош. Е, летам, видиме како Аладин. Ей, Пиеро! Пиеро! Во ред, добро сум. А, што е ова? Никулци. Природно ѓубриво направено од корените на джиновско црвено дрво стари 4000 години. Брзо ги оживува сите растенија. Звучи како мега решение на Довинчи. Гледаш, Калимеро? Нема зошто да се лутиш. Време е за спиење, Пилиња. Вашата лазања беше превкусна. Добра ног. Не грижи се, Калимеро. Сигурен сум дека после добар сон твојата билка ќе биде добро. А.
ќе делува подобро со повеќе. Леле, Гертруда, што направивме? Огромна е! Дали е тоа Гертруда? Да, но многу поголема. Имаме своја джунгла, дечки. Исто како Рик во Амазон. Е, тоа ти се вика мега кул. Не разбирам. Го следев упатството. Епа, јас може би додадов уште неколку николци, за да бидам сигурен дека ќе делува. Извини. Што? Добре, ја ставив цела кутија. Но, што мислеше? Што ќе каже сега Присила? Навистина ми е жал, Калимиро. Само помислив, го направив тоа за Гертруда. За Присила, за тебе. Што ќе правиме со Гертруда? Што ќе им кажам на мајка ми и татко ми кога ќе дознаат? И уште полошо, никулците се еден од тајните изуми на Да Винчи. Секако, ќе имам многу за објаснување, но... Мораме веднаш нешто да направиме. Замислете ако билката ја образне целата куќа. Мораме да излеземе од овде. Можеме да употребиме јаша за да ја симнеме преку прозорецот или да видиме дали Да Винчи има временска машина. Не, ќе најдеме место да ја засадиме во шумата. Претешка е. Не туку стоите, помогнете ми. Ќе беше многу полесно ако растенијата имаат тркала. Тоа е тоа, да го искористиме килимот. Мега кул идеја, Калимеро. Да! Кон воденицата. Чисто е, да одиме. Здраво! Колку убаво! Величествено е! Многу редок примерок. Мислите дека идејата е на градоначалникот? Што? Тоа е монструозност! Во мојот град и тоа пред инспекцијата за чистота. Джоджо! Пило! Тргнете го ова чудо од мојот град и тоа веднаш. Сец во пиланата! Пиланата? Сами нема да можеме. Да одиме да го викнеме Густаво да ни помогне. Имате ли проблем со растенијата? Тоа ли е начин да се третира таков редок вид? Значи не сакате дрва, а? Кажи ми, што е пилана? Тоа е местото каде што дрвото го сечат на милион делови. Изградем се по Мателумот, а не може да изрендаат Гертруда. Размисли за тоа. За да стигнат до пиланата, мора да поминат покрај воденицата. Имам план. Чисто е. Следете ме. Брзо, да одиме. Зошто ми додевате кога вашата билка веќе е во камионот? Еве ги! Имам само една шанса за ова. Јуху! Присила се врати, пиле мое! Здраво, Калимеро! Се вратив порано од планираното. Калимеро, каде е Гертруда? Што си направил? Дозволи ми да ти објаснам. Гертрудата е добро. Дојди да видиш. Во ред, Присила, сега можеш да ги отвориш очите. А не разбирам, Калимеро. Каде е Гертруда? Пред тебе. Вау! Те бива со растенијата, Калимеро. Епа знаеш, Да Винчи малку ми помогна.
Знам дека Гертруда овде ќе биде среќна, но знаеш, Калимеро, ќе ми недостига да ја гледам дома. Повели, со ова можеш да си наследиш нова Гертруда дома. Благодарам, Калимеро. Сега можам да ја гледам секој ден и дома и овде. Така е, сега имаш две Гертруди.